Игла, волница и желба за работа. Не е потребно многу, вели Трајанка од Кочанско Оризари, за да се сплетат чорапи, елек или некој друг вид облека. Од нејзината 15-та година почнува да плете и до денеска го надоградува она што го учела како тинејџерка. Пред камерите на М-Нет телевизија вели дека го работи како хоби, ужива во плетењето, а дополнително заработува некој денар, оти производите ги пласира на пазарот во Кочани. Сами, сами се научиме. Иглите земеме и си плетеме. Тешко ли е? Не, не е тешко ништо. Кој сака да работи, не е тешко ништо. Па јас сум од 20 години, од 15 години плетам. Од 15 сум почнала, натам, навамите. Тоа си го работам. Не, млади нема да плетат. Два дена за еден пар чорапи, во зависност од дизајнот и тоа што се плете. Зависи и колку време е потребно. Цените се достапни за џебот на граѓаните и вели сега пред почетокот на зимскиот период сѐ повеќе се бараат рачно плетените производи. Само загрижува фактот што сѐ помалку младите се учат да плетат. Чорапи ле, па зависи, за два дена еден пар чорапи ќе сплетеш. Барат, барат. Кој му треба, зимат си. И така. А цените какви се? Па цените зависи кој како. Речи го калци по 200, чорапи 400, зависи кој како. Трајанка подолго време своите рачно плетени производи ги пласира на пазарот во Кочани, а вели граѓаните ги препознаваат и купуваат чорапите и останатите парчиња облека.